со жилба за организирање и учество на квизови кои за жал ги има се помалку. Деветмина љубители на енциклопедиското сеопфатно знаење основаа Македонска квиз асоцијација и на нивна иницијатива на 5 декември се одржа првиот мастерс надпревар. До сега функциониравме како квиз асоцијација, подсрпската квиз асоцијација и од претходниот квиз се собравме одреден број на луѓе, околу десетина луѓе, и решивме да формираме наша македонска квиз асоцијација со повеќе цели на квиз асоцијацијата, првенствено да се подигне квалитетот на прашањата во квизовите, исто така да се зголеми бројот на квизовите, да речам, кои што може да се организираат во државата, и да се зголеми културата на како на надпреварачите, така и на пошироката публика кои што ги следат квизовите и се љубители на квизовите, да речам. Ние учествувавме во еден квиз на една телевизиска куќа лани и останавме во контакт, дел од учесниците во тој квиз, и си направивме вибер група, се дружевме, се забавувавме, си поставувавме сами меѓу себе прашања, кој знае или кој прв ќе го одговори, и се роди спонтано идејата за да оформиме една квиз асоцијација, зашто сите наши соседи имаат веќе квиз асоцијација, зашто да учествуваме. Мислам, ние секако учествуваме и на нивните мастерси, и на нивните квиз такмичења, меѓутоа зашто ние сами да немаме една македонска квиз асоцијација. Сметаат дека љубопитноста е заедничка особина за сите членови на асоцијацијата, па токму поради тоа се успешни квизаџии со широки познавања на разновидни теми. Начело со председателот Оливер Таневски, потоа јас Горан Стојчевски, Александар Тодоровски, Драголјуб Апостолски, Поцев Панче, Тони Стефанов, Небојша Ангелов, Сашо Перовски и Горан Алексовски. Тоа се сите 9 души кои ентузијастички, да речем така, ја формиравме оваа квиз асоцијација. Редоследот е небитен по кој ги прочитав, сите се заслужни за формирањето на квиз асоцијацијата. Не има од различни профили, од правници до IT техничари, до историчари, до уметници. Едноставно, најразлични прашања од спорт, култура, литература, географија, историја, живот, животен стил, уметност. Едноставно се. Идејата беше да се направат, да се почне, да речем, како што треба, да се направат квалитетни прашања, затоа бев избран јас да ги подготвувам прашањата. Организацијата помина навистина добро, голема благодарност од деканот на Природно-математички факултет и професорот Ристе Попевски Димовски од физичкиот институт, кој што ни овозможија овој мастерс турнир да го организираме на Природно-математичкиот факултет во физичкиот амфитеатар. На првиот мастерс надпревар учествуваа 30 македонски надпреварувачи, а гости беа членовите од Српската квиз асоцијација. Инаку се надеваат дека традицијата ќе продолжи, а во јуни најдобрите представници ќе учествуваат на светското првенство.